Нов проект со кој ќе помогне во справување со палењето стрништа и земјоделски површини. Ги повикаа земјоделците наместо да ги палат нивите, да се јават во град Скопје за да им испратат камиони за бесплатно собирање на остатоците. Во идниот период спроведуваме кампања за едукација на штетните последици од палењето на стрништата и за прв пат ќе понудиме на земјоделците решение со кое што бесплатно ќе го одлагаат отпадот. Благодарење на град Скопје. Се јавиме да ги дига овие ѓубриња со камиони идат. Ова најдобра работа. Да не палиме, да загадуваме воздухот и треба понатаму, не само ова година. Може да се прават многу работи. Од компост за ѓубриво, може да се произведува биогас. Било какво палење на растителен органски отпад е еден од најтешките облици на деградација на почвите. Ова е само прва година од која што почнавме оваа кампања. Имаме добар фидбек и од граѓаните, и од земјоделците. Благодарение на кампањата на UNDP и град Скопје за бесплатно подигање на остатоците од бербата од нивите и стрништата, за да се спречи нивното палење, до сега се пријавиле над 100 лица. Расчистени се 25 стрништа, собрани се 400 метри кубни отпад со пет камиони. Мислам дека сите сега полека разбираат дека палењето не е добро ниту за почвата. А за воздухот да не зборуваме, не смееме да се труеме.